Општина Штип и јавното претпријатие Стипион имплементираат нов сообраќаен такси режим во Штип. Ова значи постојките определени за такси возилата со заштитни столпчиња се оградуваат и веќе се достапни исклучително само за нив. Таксистите велат дека потребни се извесни модификации за како одлуката би била попрактична. Може да биде ред, али во овај случај мислам дека нема теоретски шанси. Дали се потребни некои модификации во некои измени, да речеме? Па мислам да. Не сме ние у Штип една компанија. Тука има три-четири компании. Добро. Значи, Роки има, Галакси има и Наше такси има. Сите четири компании, ако има по една кола, како ќе излеземе од тука? Значи треба некои модификации според вас? Па, да, најнормално. Од општината велат дека за вакво решение се одлучиле од следниве причини. Секојдневно имаме поплаки од граѓани и такси возачи дека на такси постојките многу често се паркираат неслужбени возила. Освен ова, се става и ред во услугите како што се во сите европски држави. Објаснија од општина Штип. Ова значи дека граѓаните не можат да бираат во секој момент со кое такси возило ќе се возат, туку она кое е прво на располагање. Има некоја логика. Кој е прв застанал, прв да се оде. Редно е веќе тоа. Фала Богу. Молим? Фала Богу. Редно да вршат целата. Па треба. Треба по ред да вршат услуга, сигурно. Мислам, ако некој чека, со тај што е договорен, треба прво на тај да завршат работа, а после друг таксист. Да, по ред треба да вршат услугата, да. Крајно време. Да, па крајно време, треба ред малку да се стави. И ставија веќе ред. Од Здружението на такси компании во Штип, одлуката на општината ја поздравуваат, но со забелешка дека е потребно време за како би се промениле навиките на граѓаните во користењето на такси услугите. Прво, ние немаме навика на таков стил на сообраќај за такси превоз. Хендикеп е мала средина, но многу од луѓето се знаат меѓу себе, секој сака со овој, со оној, ќе треба време и такси компаниите да направат, да не речеме, една унифицирана цена која би требало да биде една иста, бидејќи ако не возат сите иста цена, нормално, овој ќе сака со поевтиниот, оној ќе сака со поскапиот или нема да сака. Во Штип има околу 300 такси возила, а услугата досега беше хаотична. Поставените заштитни столпчиња треба оваа состојба да ја подобрат.